Почитуван колега, со сите овие дискусии што ги водиме непрекинато, сите овие денови, се настојува да се измести фокусот на интерес на граѓаните, бидејќи во Македонија настана еден иреверзибилен процес на деградација на македонското општество, иреверзибилен процес на губење на идентитетот на македонскиот народ, јазик, култура, територија, буквално се што спаѓа во корпусот на македонски национален интерес. Затоа е изместен фокусот да се дебатира спротивно на член 8а, алинеа 4 од Изборниот законик, спротивно на член 11. Отворете ја веб страницата на Комисијата за антикорупција. Таму ви стои се. И неточно е тврдењето дека и изборот на јавен обвинител не е под овој корпус на закони. Сосема е погрешен пристапот, бидејќи овде има членови од комисијата на Пржинскиот договор, кои што го изменија изборниот законик, кои што ги ставија сите овие норми, кои што припаѓаат во делот на нормирањето на режимот на избори. Таму се ставени сите изборни норми од европските правила и норми за избори и јасно ќе ви биде, доколку ја отворите веб страницата на оваа комисија, дека и ова именување, разрешување на сите функционери, буквално од првиот до последниот, поместувањето на сите вработени по хоризонтала и вертикала, именување на директори, разрешување на директори, ставање на в.д. директори, се тоа спаѓа под изборен законик и режим на изборен законик, каде што се забранува секакво поместување и секакви видови на вакви дејанија кои што се прават деноноќно. Затоа, јас апелирам сите колеги кои што се овдека и барем малку следат, нека ја отворат страницата, ќе видат. А доколку пак се заинтересирани малце, малце повеќе, ќе ги видат стотиците одлуки кои што се донесени од Комисијата за антикорупција. Таму стојат буквално сите забрани на одлуки, се што спаѓа под изборен законик кој што припаѓаат и денешниве расправи. И илузија е да се кажува дека јавниот обвинител не припаѓа на овој корпус. Значи, се припаѓа и јавните функции, и неточно е тврдењето дека локалните избори и функционерите и обичните вработени од чистачка до горе не се припадници на овој корпус. Благодарам.